Со нови гнездички платформи поставени долж далноводот Штип-Ниш, МЕПСО и Здружението Аквила ќе го спасуваат царскиот орел. Во оваа акција ќе бидат поставени 10 гнездички платформи на 10 далеководни столбови долж трасата на далеководот што го поврзува македонскиот со српскиот електропреносен систем. Поставувањето на гнездечките платформи е дел од проектот за зачувување на царските орли во Македонија, кој се спроведува уште од 2014 година. Со оваа акција се надеваме дека ќе се зголеми популацијата на царски орли во Македонија или бар ќе остане стабилна. Иначе во Македонија има 30-тина активни гнездечки двојки и може дури да речеме дека сме лидер на Балканот по царски орли, по големина на територијата каде што они се наоѓаат. Досега на повеќе локации МЕПСО и Аквила имаат поставено 50 гнездички платформи, од кои околу 6 или 10% се веќе населени со двојки на царски орли. Инаку, царските орли се заштитен вид на степски птици кои се наоѓаат на црната листа на Европа како вид пред исчезнување. Во дел од Овчеполието и Повардарието, царските орли се соочуваат со недостиг на погодни дрва за гнездење. Поставувањето на платформи за гнездење на соодветно место од конзолата, каде што нема да има никаква пречка, трајно го решава проблемот и на птиците, но и на дистрибуцијата на електрична енергија.